Dragi drugarčiња, моето име е Ивана и сакам денес да ве поканам да зборуваме на темата емпатија. Што е емпатија? Може би прв пат го слушаме овој збор. Емпатија значи да имаме разбирање и сочувство со секој. Да знаеме да бидеме во туѓите чевли, да поодиме малку во нив. И сега во овој наш простор сме боси тука. И тоа е во ред. Не секогаш можеме да носиме чевли и не треба. Но да разбереме како е во чевлите на друг, значи да разбереме како се чувствува тој во срцето. И затоа, например, на некоја другарче наше, ако му избега мачето низ прозор, и ќе го најдеме дека е загрижен. Како можеме да му помогнеме? Можеме да го подсетиме дека има многу љубов за тоа маченце, дека има многу среќа и среќни моменти што ги споделиле заедно, и да се понудиме да помогнеме заедно да го побараме. И така, можеме да помогнеме и да учиме како да помагаме на другите, да разбираме како се чувствуваат. Што е најважно да имаме, за да имаме емпатија? Најважно е нашето срце да е широко, да ги прими сите и да ги љуби сите. И затоа, во овој наш простор за вежбање, ќе најдеме начин како да го отвориме нашето срце широко. Ќе вдишаме, ќе наполниме срце и ќе издишаме, ќе се собереме во грбчето. Ќе вдишаме, ќе отвориме срце и ќе издишаме, ќе се собереме во срцето. И уште еднаш, другарчиња, ќе вдишаме да се отвориме и ќе издишаме да се собереме. На животинчињата им е многу лесно да љубат и да сакаат, да си бараат нежност. И тоа маченце што го бараме. Ќе пробаме да влеземе во неговите чевли. Ќе застанеме со дланките на земја, коленцата на земја и ќе вдишаме да се оптегнеме нагоре, да погледнеме. И како маче ќе се накострешиме. Ќе вдишаме, ќе погледнеме и ќе се накострешиме. И можеме еден мјау да направиме. И повторно да се бутнеме од земја. Тоа маченце, каде е? Погледнеме лево, ќе погледнеме десно. Погледнеме лево. Погледнеме десно. Може би ќе најдеме змијата. Змијата оптегната на земја. И сигурно го плашила нашето маче. Кога ќе вдише горе, погледнува и изгледа толку страшно. Ќе издише, ќе се спушти. И не знаеме дали се виделе. Ќе вдишеме горе како змијата. И ќе издишеме да се спуштиме. И ќе вдишеме горе. И тука ќе издишеме. Но, драги другарчиња, не се сите змии лоши, ако таков глас ги бие. Некои змии само може би сонуваат да пролетаат како птиците нагоре. И така, ќе отидеме во небото со птиците. Ќе седнеме цврсто и ќе расшириме крила. Ќе издишеме, ќе се вратиме во себе. Ќе го повториме тоа, вдишуваме, отвораме, издишуваме, крилјата широки ги шириме, издишуваме, уште неколку пати, ногаме енергија, ја враќаме, широки крилја. И може би птицата баш ќе го најде мачето каде. И ако му помогнеме на другарчето и појдеме заедно, во оваа наша фантазија, во оваа наша приказка, сакам сите овие вежби да ги повториме заедно, за да стигнеме до нашиот среќен крај. И ќе почнеме од почетокот. Убаво прво со нашето срце, ќе вдишеме, ќе го отвориме, тоа е нашата добра намера, и ќе издишеме, ќе се собереме, за да се загрееме. Ќе вдишеме, ќе отвориме, и ќе издишеме. Како да полетуваме, вдишуваме и издишуваме. И како ќе влеземе во чевлите на тоа наше маче и
ке вдишеме горе. Ке се накострешиме затоа што сме исплашени. И ке вдишеме. Ке издишеме. Како мачето вдишуваме. Мјау, издишуваме. Ја видела змијата. На земја ке легнеме. Од тука, убаво, ке кренеме раменици, ке погледнеме нагоре. И птицата ке ја видиме. Ке издишеме долу, ке се спуштиме. Повторно, ке кренеме раменици, ке погледнеме нагоре. Ке издишеме на земјата, ке се спуштиме. Вдишуваме, поглед нагоре. И издиши, спушти се. Од тука, ке најдеме таа наша птица. Во нашето срце со нашите крилја. И ке седнеме, убаво на коленцата, цврсти справени, ке замислиме дека имаме крилја, што широко ке ги отвориме. И ке ги затвориме. И ке полетаме. И со срцето наше ке научиме да го отвориме. И на секој да може да му помогне. И преко овие вежби ке најдеме добрина, ке најдеме широко срце, за да можеме на секој да му помогнеме. Тоа е емпатија, драги дечиња. Да повторим уште еднаш овие вежби, за да не хранат ни секој ден. Ке почнеме да го отвориме широко срцето. Ке вдишеме. Ке издишеме. Ке се отвориме. Како пеперутка. Ке полетаме. Како мачанце. Ке се најдеме со дланките на земја, коленцата, убаво цврсти на земја. Ке вдишеме, ке издишеме, ке вдишеме, ке се бутнеме. Убаво како мачанце. Ке се собереме на кострешиме. Ке легнеме на земја полека на стомачињата и како змиите што одат на стомач. Ке се обтегнеме да погледнеме нагоре. Ке се спуштиме како змија надолу. Уште еднаш ке се отвориме и ке се спуштиме. Ке ги бутнеме рамениците. Ке видиме таа убава птица горе. И ке издишеме. Опавчето ке се крене за да седнеме. Широките наши крилја ке ги отвориме и ке ги затвориме. Ке се отвориме во срцето. И тука ке се собереме. И на ово отворање, после на собери, собери, собери сила и најди ја птицата, најди го змивчето, најди го мачето и издиши, врати се во своето срце. Во својата емпатија, добрината во светот и на секој што може да му помогнеме, секогаш да имаме сила и срце да го направиме тоа. Фала ви, драги дечиња. Се надевам нешто научивте денеска. Се надевам вашите срца се широки како вашите насмевки. Ве чекам следниот час да учим уште нешто интересно за нашите чувства и за светот околу нас. Чао!